Вака, насловот може би малце ви е чуден, ама бев многу инспириран од последниот пророк кој го читав од Стариот Завет, а тоа беше пророкот Езекиел. И беше многу интересна книга. Пророкот Езекиел е доста така, според мене, непозната книга, дури за христијаните кои цел живот се во црква, затоа што некои работи што ги знаат од таа книга се дека видението на Езекиел, дека има топка внатре во топка или што е да има нешто круг внатре во круг, за престолот и така натаму. И долината на сувите коски. Не знам дали сте го читале тој дел, многу познат дел е, кога Езекиел го има тоа интересно видение. Во секој случај, Езекиел е многу интересна книга. Искрено ви кажам, последен пат кога толку длабоко се фокусирам на таа книга беше уште кога студирав теологија. Посебно една глава која денес ќе обработуваме. Глава што е многу освестувачка и не носи нас христијаните во една точка, така една ревизија да направиме како разговараме со Бог, кој е Бог, што веруваме ние на Бог, каква перцепција ние имаме за Бог. Како разговараме ние христијаните за Бог? Затоа што на еден или на друг начин ние разговараме за Бог. Дали ќе биде тоа во контекст на црква, во контекст на некоја молитвена група, или на улица, или кај да сме, во школа, за време на студиите, на работното место, често пати се наоѓаме во ситуација да разговараме за Бог. Како ние разговараме за Бог? Каква перцепција ние имаме за Бог? Јас ќе ви покажам еден познат мим кој мене ми беше интересен, ако можеш заедно да го покаже. Не знам дали ја знаете оваа страната Babylon Bee. Многу интересна. Тој значи сајт за христијанска сатира, не знам, и покажуваат случувања и некои интересни работи од црквата или од христијанската вера или вака. Вика, прогресивното христијанство нуди нов, поотворено, помалку осудувачко христијанство. Вика, не, чекај, устави тоа повторно е ѓаволот. Понекогаш, знаете, тоа што не смееме да го забораваме, дека на ѓаволот не му фали лукавство. На ѓаволот му фали вистината, на ѓаволот му фалат многу работи, но не му фали лукавство. Тој ќе користи разни техники за да фрли искривена слика за Бог и за тоа како ние разговараме за Бог. Разговорот кој го водиме за Бог открива каква перцепција ние имаме за Бог. Како ние сме го разбрале Бог во нашиот живот. Сепак јас верувам дека има контексти во овој свет каде и воопшто не се разговара за Бог. Сметам дека нашето општество е едно од тие општества. Не се разговара многу за Бог. Се разговара за се и се што, сега за короната најмногу се разговара, за политика најмногу од се разговара, но за Бог многу помалку. Иако можеби мислите дека тоа е малку поинеко, дека остави кај нас се разговара за Бог, верата е присутна и дека ние сме многу богобојазен народ, барем така испаѓаме во сите тие статистики кои ќе праша него дали веруваш во Бог, и на одговорот да, сите ние спаѓаме над 90% во Македонија сите се верници и веруваат во Бог. И тоа е така. Сите веруваат во нешто, веруваат во Бог. Сепак сметам дека Бог како тема на разговор е отсутен од јавните расправи и секогаш кога и да се користи Бог, се користи јавно, кога се користи за политички цели. Кога треба да се разговара за образование, етика, во суштина местата каде што разговорот за Бог треба да биде присутен, го нема. Разговараме за се и се што, но за Бог не. Бог е присутен само кога има некоја селска слава, на која некој градоначалник отишол и сега оне кумот или нешто што е да е. И прилика тука застанува муабетот. Нема многу муабет за Бог. Јас би кажал и вака. Голем број друштва кои пораснале во црквата, и од тоа имам искуство. Пријатели кои пораснале во црквата, затоа што Бог, верата станува, тоа се вика филозофски, се каже на англиски многу го звучи, all-encompassing reality. Значи тоа е нешто кое не се постава по знак прашалник, затоа што сите тоа го веруваме, затоа што не ставаме знак прашалник на таа работа, веќе не разговараме за таа работа. Има цели друштва, пријатели кои пораснале во црква и веќе престанале да разговараат за Бог. Едноставно не разговараат за Бог. Бог го нема.
Иако можеби не разговараме многу за Бог, дури и тогаш кога разговараме за Него, за каков Бог ние разговараме. Какво разбирање имаме ние за Бог? Таквото разбирање пред се ќе се рефлектира првин во нашата молитва. Ако земете сега во овој момент да ја анализирате вашата последна молитва. Која била вашата последна, ако се сеќавате? Можеби сте имали едно од тие молитви што јас ги викав као тинејџер целовечерни. Почнеш вечерта да се молиш и отекне молитвата заспиеш и сабањето кога ќе станеш уствари викаш амин, готово. Не знаеш ни кога си заспал ни ништо, не се сеќаш ни што се молил. Но на последната молитва која се сеќавате, анализирајте каква била таа молитва, зашто се однесува таа молитва. Од друга страна, ако немаме молитвен живот, тогаш таа открива дека веруваме во Бог кој многу не комуницира, или веруваме во некој Бог кој е на дистанца, малку отсечен од нашето секојдневие. Знаеме дека е тука, присутен е, тој не создал се, бла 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 бла. Ама сега, кој ќе комуницира со него, дали ќе не чуеш? И каква разлика уствари тоа прави за нас денес? Реална разлика. Прави ли некаква реална разлика, кој ќе кажем пече збора во вис? Онака како што сега ние разговараме за Бог, понекогаш разговараме со страв да не ја загрозиме неговата позиција. Понекогаш може да го имаме тој став. Затоа што сметаме дека Бог е толку свет, толку чист, толку прекрасен, ние нема да разговараме многу за него, за да не го извалкаме. Има и такви луѓе. Таму е Бог, готово, не разговараме многу за таа работа. Од желба да го одбраниме Бог, ние се дистанцираме од Бог. Или него го правиме индиферентен, нереактивен, безчувствителен, отсечен од овој свет, за да не го извалкаме. Кога зборуваме за неговата сила, ќе кажеме дека е семоќен. Тоа го Бог се може да направи. Кога зборуваме за неговата волја, ќе кажеме дека е апсолутна. Тоа што тој ќе го науми, тоа ќе го направи и готово. Кога зборуваме за неговото делување, ќе кажеме дека не може никој ништо да спречи тоа што тој ќе науми за да го направи. Тоа е Бог. Почнуваме да градиме слика или разбирање за Бог кој е абстрактно и Божи лик кој е индиферентен на случувањата овде на оваа земја. Бог кој е отсечен од нас и на кој ние не му можеме ништо и не можеме воопшто ни да му влијаеме. На тоа ќе ја додадеме и нашата слика дека ние сме, знаете, нашата, како да кажеме, наша лажна скромност. Ќе кажеме, ние сме само прашинка, бе. Кој ќе видиш кај е земјата, кој е универзумот, кој ние сме само прашинка тука. Кој сме ни? Ние сме никој ништо. Ние сме само прав. Ние сме цвеќе кое сега го има, утре го нема. И сето тоа е така. И создаваме една голема провалија помеѓу нас и Бог. Бог е оној апсолутниот кој е таму некаде, кој никој од нас не му може ништо, а ние сме таа прашинка од цвеќе кое сега го има, утре го нема, не му можеме ништо. Правиме на толку голема провалија помеѓу нас и Бог што веќе не ни разговараме за него. Тој веќе отсветен од нашите животи. Бог станал нешто толку недостижно, што не сакаме да го достигнеме, ниту да го вознемириме. Бог си има своје владение. Тоа е нешто што не може да се вознемири дури да сакаме. Што е да направиме? Бог е далеку, недопирлив свет, а јас сум тука и сум. Јас сум јас. Најчесто катастрофа. Во нашето исчитување на библискиот текст понекогаш тешко ни паѓаат некои текстови со кои се среќаваме. Ако читате Библијата ќе налетате на некои текстови кои можеби тоа гледаше, таа перцепција за Бог ќе го предизвикаат. Ќе видите Бог како се гневи. Ќе видите Бог како реагира уствари на некои работи. Ќе видите Бог кој е предизвикан, кој има главоболка од тоа што човекот го прави. Ќе видите Бог кој се кае. Ќе видите многу нешта. Ќе видите Бог кој зема камшик, оди на пазарот и ломбрај света му. Ќе видите Бог кој постои многу засегнат. И понекогаш не знаеме како да ги сврстиме овие текстови. Како е можно Бог кој е толку високо, толку над нас, над се што ние сме, кој не може да биде вознемирен со што и да направиме, одеднаш толку се нервира што се кае што направил нешто. Или се кае што избрал некој. Се кае. Како е можно?
Јас сега сакам да ви прочитам текстот за денеска кој се наоѓа во пророкот Езекиел, 16 глава, 7 до 19 стих. Овој текст, да ви кажам, е дури малце вулгарен. А тоа е видение, тоа е пророчки збор кој Езекиел го има за градот Ерусалим, за Божиот народ, за местото кој Бог го избра за свое место на земјата. Слушате што Бог му вели на пророкот Езекиел. Целото видение почна малку порано, но јас продолжувам од 7 стих до 19. Вели вака: се размножи како растенијата во полето, Бог се обраќа на Израел. Порасна, стана голема и се здоби со голема убавина. Твоите гради се надигаа, а и косата ти порасна, но беше гола и непокриена. Минував покрај тебе и те видов, и ете, твоите години беа години за љубење. Ги прострев полите од облеката своја врз тебе и ја покрив голотијата твоја. Па ти се заколнав и стапив во сојуз со тебе, вели Господ Бог, а ти стана моја. Те избив со вода, ја измив од тебе крвта и те помазав со масло. Ти облеков везена облека и ти обув сандали од мека кожа. Те опашав со висон и те покрив со свилен превес. Те искитив со накити и ти ставив гривни на рацете, а околу вратот гердан. Ти ставив и прстен на носот, обетки на ушите, а на главата твоја прекрасен венец. И така, ти беше украсена со злато и сребро, а облеката ти беше висон, свила и везена тканина. Се хранеше со леб и од најдоброто пчелично брашно, со мед и масло, и беше многу убава, за царица достојна. И се разнесе славата твоја меѓу народите поради твојата убавина, зашто таа представуваше полно совршенство со мојот накид, со кој те искити, вели Господ Бог. Но ти се занесе од убавината своја и користејќи се со славата своја почна да блудствуваш. И живееше блудно со секој минувач, подавајќи му се. Па зеде од облеката своја и си направи шарени и долчиња, па блудствуваше на нив. Вакво нешто ниту било, ниту ќе биде. И ги зеде своите накити од моето злато и од моето сребро, што ти ги дадов јас, и си направи од нив машки ликови и блудствуваше со нив. Па ги зеде своите везени облеки, ги облече и долите во нив и стави пред нив моје масло, мој темјан и мој леб што ти го давав. Пшеничното брашно, маслото и медот со кои те хранев, ти ги ставаше пред нив со благопријатен мирис. Така беше тоа, вели Господ Бог. Малку незгоден текст, нели? Да имаше тука сега малолетни, ќе се запрашав дали да го читам овој текст. Малце перверзен текст. А тој е видение, тој е пророчки збор кој пророкот Езекиел го дојува директно од Бог. Моето прашање за нас денес е: каков Бог открива овој текст? Каков Бог открива? Има еден познат теолог од 20 век, уште е жив, мислам, се вика Јурген Молтман. И тој бил ментор на еден човек кој го познаваме, јас и Фани, се вика Мирослав Волф, исто така многу познат теолог во светот. Јурген Молтман, мислам, неговата животна приказна е неверојатна. Тој како 16 годишен 1943 бил регрутиран од нацистичка Германија, германско потекло. Како 16 години служел во Хамбург, во сите тие војни аталија на Германија, и вели кога доаѓа таа британската акција за бомбардирање на градовите, тој бил еден од тие таму што живееле во Хамбург, и Хамбург бил уништен, бил заробен и бил воен заробеник 3 години. Мислам дека беше во Шкотска. Таму бил воен заробеник. И така пораса. Замислете каква историја. Вика, бев на најцрното место во светот кој може да постои. И таму ја најдов надежта. И од таму тој станал теолог, еден од највлијателните теолози во 20 век. Кој Јурген Молтман зборува за Бог, тој зборува за Бог кој е исполнет со страст. Исполнет со страст. Онака како што го разбира Јурген, страста на Бог е на секоја страница посебно од Стариот Завет. Можеме да ја видиме таму. Ние христијаните, пред нашата традиција и начинот на кој разговараме, се обидуваме да се справиме со апсолутниот Бог на грчката митологија. Богот на грчката митологија е апсолутен Бог, отсечен од нас.
Не му можеме ништо. Тој може на нас да се празни, да прави што сака на нас. Ние не можеме ништо. Некако имаме заглавено таму. Зборуваме за апатетичен, безчувствителен Бог по природа. Се обидуваме да размислуваме во тие концепти во кои Бог не чувствува љубов или не чувствува болка. Бог е таму некаде. Бог е толку свет што е толку далеко од нас што не можеме ни ништо ни да го допреме. Некако размислуваме за Бог кој е над болката. Бог кој е над радоста. Бог кој е над чувствата. Тоа што можеби сме го испуштиле од нашиот видик е дека апатетичниот Бог, безчувствителниот Бог, прави апатетичен човек, безчувствителен човек. Божјата страст го прави човекот да биде сочувствителен, да учествува во страдањето на другите и да учествува во радоста на другите. Знаете, она старата изрека држи вода. Ти постануваш тоа што го обожаваш. Ти стануваш тоа што ти го обожаваш. Тоа што го славиш, тоа и ти стануваш. Ако обожаваш апатетичен Бог, безчувствителен, дистанциран Бог, такво и човечко битие и ти ќе станеш. Тука мораме да застанеме и да се подсетиме на една многу важна работа. Кога е во прашање нашата вера или нашето разбирање за Бог, на што можеме и мораме ние да се подпреме? Во светот постојат многу религии, но сите тие се делат во две врсти. Постои пророчка религија и постои мистична религија. Сите религии се делат на вие две врсти, пророчка или мистична. Христијанството, заедно со јудаизмот и исламот, спаѓаат во тие така наречени пророчки религии. Религија во која се темели на откровение. Религија која се темели на тоа дека Создателот сам се открил преку луѓе, преку настани и затоа ние веруваме. Зошто христијаните мислат дека Библијата ја сметат за многу важна книга? Што мислите вие? Затоа што христијанството е пророчка религија, а не мистична. Мистичната религија секогаш како водилка ја зема својата перцепција за нештата. Не треба откровение. Треба само да се изолираш, да направиш перцепција, да направиш систем, својата перцепција да направиш, не ти треба откровение. Тоа е мистичната религија. Ти сам одиш до некоја точка каде што ти ги откриваш нештата. Пророчката религија ја зема откриената перцепција за нештата. Откровението го зема како перцепција за светот околу него. Тоа се случува најчесто преку долга традиција на писма, на традиција, во нашиот случај, Библијата. Божјото откровение има траекторија која ние ја следиме и нашата верност кон Бог во голема мера зависи од нашето разбирање на Божјото откровение во историјата. А тоа честопати најчисто се случува преку читање на неговиот збор. Зошто мислите дека Библијата е толку важна за нас? Затоа што е убаво испринтана? Не затоа што тоа е запишано Божјо откровение на кој ние базираме и учиме кој е Бог. Тоа што Духот ќе ни открие, го филтрираме преку тоа долга традиција на откровение која е запишано во Библијата. Зашто да го читаме Божјиот збор во целост, а не само деловите кои ни се допаѓаат? Зошто? Затоа, за да можеме да го разбереме вистински Бог и светот околу нас. Секогаш кога ќе се наслониш, ќе се подпреш само на својата перцепција за светот, онака како што ти ќе го разбереш светот, и своето изолирање разбирање за светот и за Бог, преминуваш од традицијата на откровението, од пророчката традиција, преминуваш во мистичната традиција. Почнуваш да ги користиш начинот на размислување на кој ниеден христијанин не би требало да размислува. А каков Бог открива библискиот текст во целост? Каков Бог открива овој текст? Овој текст открива Бог кој е во болка. Открива изневерен Бог, чија љубов е изневерена. Открива Бог кој покажал грижа
и открива Бог кој е сочувствителен. Открива Бог кој љуби и кој заштитува, и дури Бог кој украсува, и Бог кој носи убавина. Еден таков Бог открива, кој е крајно вклучен во своето сознание, крајно инволвиран во секој однос кој го има во овој свет. Открива Бог кој се заветува и кој се заветува на верност. Како посилна страна Бог не условува, тој се заветува самиот себе си на верност. Ова видение кое пророкот Езекиел го има е видение во кое може да се види Бог кој страда. Страда заради тоа што неговата грижа и неговата љубов е изневерена. Тој е многу далеко од апатетичен и дистанциран Бог. Многу далеко. Многу далеко кој Бог, од Бог кој не се замара, или Бог кој не може да биде вознемирен. Многу далеко од нашата перцепција дека према нашите постапки Бог е индиферентен. Мислиме дека не му можеме ништо на Бог, не можеме да го предизвикаме Бог, не можеме со нашите действија да го предизвикаме Бог да реагира. Читате Библијата. Видете како Бог реагира. Јерген Молтман ќе оди чекор подалеку. Оружјето кое честопати опонентите на христијанството ќе користат за да го оспорат Бог и христијанството е самиот концепт на Божиот гнев. Не знам дали сте го слушнале тоа, ќе ви поставам вака прашање. Како може Бог, кој е љубов, во исто време и да се гневи, да дозволи зло или што и да е таму? Тој Божиот гнев го гледа во контекстот на Божјата љубов. Молтман ќе каже дека Божиот гнев во суштина е Божјата ранета љубов. Тоа е Божиот гнев. Ако го почувствуваш гневот на некоја личност врз себе, во тој гнев ќе го откриеш и интересот на другата личност врз тебе. Некој гнев доаѓа од омраза, некој гнев доаѓа од изневереност. Кога чувствуваш гневот на другата личност врз тебе, ти во тој гнев можеш да препознаеш кој е изворот на тој гнев. Дали е од љубов, дали е од неверство, дали е од омраза, од што доаѓа тој гнев. Единствено ако личноста е никој за тебе, само тогаш чувствуваш индиферентност. Не може човек кој ништо не ти значи да те повреди. Апсолутно. Не може човек кој ништо не ти значи да предизвика кон тебе гнев. Да се почувствуваш изневерен. Тоа јас верувам дека би била најстрашната работа која некој од нас би можел да ја почувствува од Бог. Индиферентност. Тоа според мен најстрашната работа. Тоа би бил моментот кога Бог би го свртел својот поглед од нас. Често пати Божиот гнев се гледа како најтешката работа која може да се објасни во контекстот на добриот Бог. Божиот гнев може и да се види овде во овој текст. Тој е гневен на изневерената љубов. Тој дал се на својата сопруга. Во овој момент Бог Ерусалим го гледа како своја невеста, која спасил, која измил, која помазал, која овенчал. Ја овенчал и со слава, ги дал облека, накит и се и дал. А после таа невеста ги зема сите тие работи и блудствува, го изневерува Бог. Тој е изневерен. Но Божиот гнев може да се види во овој текст. Но каков гнев е тоа? Зошто Бог има тој гнев? Дали некој сме се запрашале? Тој гневот на изневерената љубов. Тоа кога Бог го врти своето лице. Евреите тој момент го нарекуваат естапаним. Тој е еврејски збор, естапаним или темното лице на Бог. Читајќи го Стариот Завет, тие доаѓаат до тоа гледище дека постои тоа темно лице на Бог. Моментот кога Бог своето лице го врти од тебе. Знаете ли кој е најважниот благослов кој евреите го користеле? Свика Ароновиот благослов. Помеѓу друго, Ароновиот благослов се темели на тоа Божјото лице да свети на тебе. Каде и да одиш, што и да правиш, Божјото лице да свети на тебе. Во тоа е суштината на благословот. Божјото лице да биде свртено кон тебе и да свети врз тебе. Моментот кога Бог ќе го сврти неговото лице од тебе, тогаш доаѓа тој естапаним, темното лице на Бог.
Најстрашната работа за евреите е Бог да го сврти Божјото лице од нив. Се додека Божјото лице е свртено кон нив, тој е во ред, макар од Божјото лице да излегува дури и гнев. Затоа што те знаат една важна работа. Во Стариот Завет тоа е многу важно. Понекогаш мислиме дека Новиот Завет е пораката на милост, а во Стариот Завет има многу суд, многу не знам што има. Во Стариот Завет Бог вели: мојот гнев трае еден ден, а мојата љубов трае илјадници години, со генерации и генерации. Кога Бог го прашува Давид како да ти пресудам, сакаш ли тоа да се случи, сакаш непријател да дојде, сакаш помор во земјата, што сакаш? Сакаш меч, сакаш бунтовништво во твојата земја, што сакаш? Давид знаете ли што бира? Давид вика: Господи, каков и суд да добијам, само да паднам во твоите раце. Затоа што ако паднам во човечките раце, таму нема милост. Единствено милост ќе најдам само во Божите раце. Каков и да биде судот. Во каков Бог веруваш ти? Во индиферентен Бог? Апатетичен Бог кој не реагира и кој не може да биде предизвикан и вознемерен со што и да направиш? Или во Бог кој е исполнет со страст и кој одговора и кој гради многу важна работа? Гради взаемен однос. Гради однос со секој од нас. Јас би сакал да се пронајдеме ние во текстот во кој го прочитав. Овој текст открива една многу важна работа. Ние сме убави затоа што сме љубени. Затоа сме убави. Не обратно. Не сме љубени затоа што сме убави. Туку сме убави затоа што некој веќе не возлюбил. Во овој текст се открива нашата природа. Нашата голотија, нашиот срам, нашата неможност ниту да се измиеме и да се облечеме. Нешто Господ требаше за нас да направи, за да станеме убави. Неговата љубов нас не прави убави. Нашиот почеток е токму тоа како што е опишано во текстот. И Божјата љубов е таа која нас не прави убави. Но што се случува тогаш кога нашиот поглед од Бог ќе го впериме во себе? Посебно во вториот дел од текстот, збор кој се провлекува малку почесто е зборот блудство. Бог во овој текст е повреден затоа што Ерусалим, неговиот народ, блудствуваше. Ово може да биде вистина, блудот може да биде повреда само доколку постоел некој однос претходно. Јас не се чувствувам изневерен од било која друга жена во овој свет, која било со некој друг маж. Ама ќе се чувствувам многу изневерен ако Фани тоа го направи. Така ли? Тоа е блудство. За блудство и за изневереност мора да постои веќе некаков однос кој Бог го опишува тука. Конкретно во овој текст, тоа се односот на Бог со неговиот избран народ. Во големата слика, така Бог гледа на секое човечко создание. Знаете, Адам, онака како што Лука го пишува родословието на Исус, знаете како го пишува Лука родословието на Исус? Исус беше од Јосиф, така натаму, и кога доаѓа до Адам, вика, Адам беше од Бог. Адам е роден од Бог. Бог е татко на некој начин, на секое човечко битие. Тој се чувствува изневерен. Изневерен е неговата љубов, неговиот дар на живот, неговата самопожертвованост, неговото провидение за секој од нас да можеме да дишеме, да јадеме, да што и да правиме. Изневерено е секојаш кога ние тој однос го фрламе на страна или го занемаруваме. Така Бог се чувствува, онака како што опишува према Ерусалим, така Бог се чувствува према секој еден од нас. Тој е татко на сите живи, кои се родени од Адам навака. Во овој текст има два идоли кои се појавуваат и кои никој од нас не е имал. Често пати се појавуваат во нашиот живот.
Првиот идол кој се појавува тука во овој текст е идолот на сепството. Она кој си ти. На новозаветно тоа се вика себељубие. Себељубието е најстрашната форма на самоповредување. Најстрашната форма на самоповредување е себељубието. Мислиш дека со себељубие ќе си помогнеш, но се изолираш од се што те прави човек. Себељубието е славење на некаков си индиферентен бог, идол кој е исклучен од секаков однос, барем од односи кои влијаат и кој не зависи од никој и од ништо. Човекот тргнува со себељубие, тргнува од самозаштита, преку самоафирмација, но завршува во изолација и во самотија. Таквата осаменост е страшна осаменост. Таква осаменост создава заедница на осамени индивидуалци. Актерот Робин Вилијамс, кој почина пред некоја година, има една позната реченица, през неколку изјава од него, вели вака: мислев дека најстрашната работа во животот е да завршиш сам. Но не. Најстрашната работа е да завршиш со луѓе помеѓу кои се чувствуваш сам. Тоа е апсолутно најстрашната работа. Себељубието гради една таква заедница. Заедница на индивидуалци кои се во толпа, но се крајно осамени. Такво општество гради себељубието. Тоа што моментално најмногу се промовира. Идолот на себељубие те повредува најмногу. И вториот идол кој го гледаме во овој текст е идолот од благословите. Од секој благослов кој доаѓа од Бог, ние сме способни да направиме идол. Како што Бог ја опишува невестата тука во овој момент, е дека од сите тие прекрасни обетки, алишта кои Бог ги дал, таа прави своји идолчиња. Како и во текстот, често пати благословите се кои располагаме, почнуваме да ги китиме и да ги воздигаме. Понекогаш целиот идентитет не виси на некој благослов кој го имаме, виси на тој благослов. Ако тој благослов не го возвеличиме, целиот наш идентитет паѓа во вода. Без разлика дали тоа се однесува на некој надворешен дел, како што се финансии, статус, едукација, што и да е, или нешто внатрешно како талент, способност кој имаме. Голем дел од нашиот идентитет зависи од таа работа. Почнуваме да ги издигнуваме тие благослови до степен, до наша целосна зависност од нив, заборавајќи дека изворот на тие нешта не е во нас. Едноставно не е. Тие нешта нам ни се дадени. Онака како што Јерусалим беше избран од Бог, спасен од Бог, изграден од Бог, накитен, заштитен и разубавен на ист начин. Јас и ти сме добиле што и да сме добиле од Бог. Секој благослов извира од Него. Можеби нашата перцепција не е толку искривена во буквална смисла како во Стариот Завет да правиме идоли од тоа дома во шкафче да ги ставиме да ги славиме. Веројатно не е така. Но можеби Бог многу наивно ние го гледаме и перцепираме преку сите тие работи, преку сите тие таленти, статуси што ги имаме во општеството и повторно го славиме или кудиме Бог преку нештата кои ги имаме и поседуваме или кои сме, наместо да го градиме односот со Бог и да го гледаме Неговото лице. И тоа е идолопоклонство. Можеби не сакаме да го гледаме лицето на Бог кој е изневерено од нашата неверна љубов, но верувате, не сакаме да го почувствуваме моментот кога Божјата индиферентност, во моментот кога Бог ќе го сврти своето лице од нас. Тоа е најстрашната работа. Тој момент би бил вистинскиот мрак и вистинската безнадежност. Доколку сликата која имаш за Бог не одговара на оваа слика на страстен Бог кој љуби со страст, со цело срце, се предава целосно на односот кој го гради со тебе, кој се грижи и кој се гневи на тебе, кој се жртвува. Тоа ќе ти дадам еден мој совет. Убий го твојот идол. Каков и да е тој идол,
колку и да ти е драг, колку и да е стар, колку и да наликува на Бог. Уби го. Макар тоа да биде некој твој благослов што го имаш, или дел од тебе. Уби го твојот идол. Бидејќи идолот ја црпи целата твоја животна сила, ја црпува целата сила што имаш, но за возврат носи само безнадежност и вистинска осаменост. Тој е идолот. Идолот нема сила сам по себе. Тој силата мора да ја, тој паразит. Тој силата мора да ја црпи од оној на кого му е дадена. На секој од нас му е дадена сила, авторитет од Бог. Да живееме на оваа земја. Тој е авторитет, верувајте ми. Тоа што Господ му го даде на Адам на почетокот, да ја управува оваа земја, да се грижи за оваа создание. Тој авторитет се уште стои, не му е земен на човекот. Идолот мора да црпи од тоа за да може да постои. Но тој се накалемува на некој човечко битие, му ја црпи животната сила за возврат, носи само безнадежност и вистинска осаменост. А што е нашата надеж? Нашата надеж е очекувана радост или радост во исчекување. Знаеме дека со што и да се соочуваме сега, каков и да е односот со Бог во овој момент, доколку ја положиме нашата вера и надеж во Него, тоа е нашата радост која е во исчекување. Радост во исчекување. Исус Христос, како што вика Јурген Молтман, е човечкиот лик на Бог. Тоа што е важно е дека тоа на нас ни е откриено. Така го перцепираме Бог. Јурген Молтман ќе каже дека тој не би можел да верува во Бог доколку го немаше Исус Христос. Вау! Јака работа е тоа. Каков Бог ќе беше Бог доколку тој не го покажеше своето човечко лице? Каков Бог ќе беше Бог доколку беше исклучен од човечкото искуство и страдање? Каков Бог ќе беше тоа? Погледни на Исус. И доколку твојата перцепција за Бог не одговара на Него, уби го твојот идол. Без разлика дали тоа се однесува на некој твој благослов, како што кажав, или некој дел, некој талент, дар што ти го поседуваш. Доколку го славиш идолот, ќе завршиш блуднички и без никаква вредност, на ист начин на кој заврши Ерусалим во времето на Езекијел. А што е утешно за нас? Утешно за нас е дека Бог не му е многу важно како јас и ти изгледаме. Тоа е многу утешно за нас. Затоа што како што Бог го опиша својот народ на почетокот, каков тој народ изгледа, се уште не измиен во својата крв. А Бог не му беше важно како изгледаше во тој момент. Убавината Бог ја ставаше над тој свој народ преку својата љубов. Нашата вредност, убавина, зависат исклучиво од Бог и од Неговото лице кое е свртено кон нас. Нашата вредност зависи од односот со Бог, во целост. Однос. Тоа е вечниот живот. Тоа е животот со Бог, да го познаваме Него. Тоа се бореше Исус на самиот крај. Однос во кој Бог е реактивен, однос во кој Бог љуби, однос во кој Бог се радува и однос во кој понекогаш Бог е повреден. Се плашиме ли од таков Бог? Таков Бог понекогаш е многу непредвидлив. Ама знаете ли што? Нашиот Бог е жив Бог. Тој не е предвидлив Бог. Не можеш да го ставиш во кафес и да кажеш тоа е мојот Бог и ќе прави како што јас мислам дека треба да прави. Пострашно од гневен Бог е индиферентен Бог, од тоа треба да се плашиме. Но во таков Бог не верувајте, бидејќи тоа не е Бог кој ни е открит во секоја страница од Библијата. Тоа воопшто не е Бог кој ни е открит во ликот на Исус Христос. Колку само се радувам што Бог не е индиферентен, што Бог не е одсечен, што Бог не е на дистанца. Се радувам затоа што Бог е активен во секој наш живот. Посебно гради однос посебно со секој од нас. И нас
Каква и да е нашата почетна точка, тој нас не украсува и ни дава убавина. Достојна за царица, достојна е за цареви. Таква убавина дава Бог. Ни помалку, ни повеќе. Достојна за царство. Да се молиме Бог, тој негов однос да го гради уште повеќе со нас. А ние со нетрпение да очекуваме каков однос Бог ќе гради со нас. Ајде да се молиме. Татко наш, ти благодарам за тоа што ти си жив Бог. Ти си Бог кој нас не предизвикуваш, Господи. Ти си Бог кој пријагаш со љубов, пријагаш со верност, Господи Боже мој, и тоа го бараш назад од нас, да бидеме верни на Тебе во односот во се што сме. Фала ти, Господи, заради Твојата љубов која ти ни ја даваш. Фала ти, Господи, за тоа што го даваш и Твојот збор, преку кој ние можеме да те запознаеме уште повеќе и да го препознаеме Твоето делување од сега натаму. Господи, те молам, действај, гради го односот кој го имаме, Господи Боже мој. Во исчекување сме на таа огромна радост која се создава кога односот со Тебе расте. Биди со нас, Господи Боже мој. Ја прифаќаме Твојата љубов. Ги прифаќаме сите тие дарови преку кои ти направиш убави. Нека Твоето име биде прославено, Господи Боже мој. Амен.